If you need to tell me something, tell it to my face. Don't you dare and say it's nothing. Let's cut to the chase. Now if we have any problem, clear it up and leave no trace, yeah. But for telling lies, there's no forgiveness. No cut to the chase. Let's do this easy, one-on-one. See what you gotta say. Come on, let's do this without delay. Here and today, no wonder you don't say a word. You got nothing to say. Changes are coming in our lives. It's our judgment day. You gotta say, come on, let's do this without delay. Here and today, no wonder you don't say a word. You got nothing to say. Changes are coming in our lives. It's our judgment day. Прекраснотија, како и секој пат, кога ќе имам музика во, во студио, како да ви кажам? Да, во ред, супер, мора да ги покриваме темите кои што ни се преактуелни и во однос на пандемијата, и во однос на... да, пандемијата, и во однос на политичката ситуација, но знаете дека секој пат кога имам барем 30 минути, 20 минути простор, морам тоа да покријам со некаква уметност.
Андреја не е дека не ни е позната во студиото, веќе ја сметаме и како пријателка. Добре дојде во студиото. Овој пат без маска веќе те гледаме, бидејќи гостите го имаат изборот. Да, јас како што ти кажав и пред да почнеме вака со снимање, мајка ми дома ќе ме задави кога ќе се вратам. Морав затоа одма да те извадам. Да, да. Со не до мене, не до мене ми беше посочено. Да, еве потврдувам дека е така. Како си, Андреја? Супер, вака сега пост COVID се чувствувам многу полна со енергија и сум спремна да се вратам турбо како што бев и пред да се случи целата ситуација. Влијание на пеењето, COVID-от не ти предизвика некакво или? Па, искрено мене не ми влијаеше врз дишните патишта нешто така. Јас релативно многу лесно ја прележав со главоболки, не знам, страшни главоболки, ама имав температура, такви работи, ама вкус мирис ми остана и после две недели ми се врати енергијата, силата, снагата се и мислам дека сум спремна да почнам. Пак. Па не дека не беше нешто неспремна во изминатите два месеца со овие четири материјали кои што ги имаме за разговор. Од последниот пат кога беше пред Нова година, до сега веќе имам толку поводи што не знам од каде да почнам. Но, не си сама во денешното издание. На Zoom врска ја имаме и Бете Илин, композиторката. Бете, добро утро. Да, само тонот... Да провериме уште еднаш дали е добро. Дали се слушаме, Бете? Добро утро. Како си, Бете? Еве, добро, во домашни услови. Ве гледам на телевизија и на Zoom разговарам со вас. Да. Може на ти да си преминеме, ке си разговараме се детално со Андреја заедно. А зошто сте вие во комбинација, тоа ке дознаат гледачите, бидејќи двете нашите гледачи ве знаат по различни основи. Бете најмногу ја знаат во делот на компонирањето за хармоника, а Андреја ја знаат по незината кариера. Како сте се споиле, сега ќе откриеме. Андреја, кажи ми, во делот на активноста во изминатиот период, некако и затоа и Бете е вклучена, оставете ја режија со трите коцки, значи, преминувате на распишување ноти за оркестар на композиции. Да. И тоа морам да признавам дека е исклучително многу сериозен залак. Мислам, со оглед на тоа дека ја знам Бете и соработуваме со години и наназад, знам што значи тоа преразпишување ноти. И како се чувствуваш, дали залакот кој што си го зафатила, е, си сметаш себе си за успешна? Дали успехот кој што си го предвидела е постигнат? Да, затоа што никогаш не знаеш како ќе испадне некоја песна кога ќе треба да се додаде оркестар на неа. Значи, добива различна димензија, различна длабочина, различна емоција, се преовладува тука. И како што стигнаме со соработката, јас ја знаев Бете, бидејќи се запишав на факултет преку Дина за од хори некои такви работи, и кога ми ја спомна Ени всушност, Бете дека сака да го направи аранжманот или дека, тоест, ни ја посочи Бете нас, како може да го направи аранжманот, јас реков одма да, јас немам никаков проблем. И ги слушнавме аранжманите кога правевме проби со бендот, затоа што и бендот влезе во целата ситуација тука, затоа што ние вежбавме. И некако се спои. И јас сум многу задоволна како испадна тој цел проект заедно со оркестарот, значи Fames, извонреден оркестар. Така што малце беше, јас малце бев, имам огромна трема, не знам како ќе испадне. Затоа што сум, не сум толку искусен уште музичар да кажеш дека имам свирено на секаде и дека имам настапувано, но мислам дека со околностите и се што се случи, јас сум презадоволна како се испадна. Да, бидејќи една е идејата ти да настапуваш сама на сцена со матрица и слично, а на оркестар е веќе, си треба искуство за тоа. Бете, во тој дел, распишувањето ноти за популярна музика за оркестар, каков предизвик ти, бидејќи по она што гледав и по коментарите кои ги оставаше на Facebook и по дел кратки интервјуа, кажуваш дека ова ти било исклучително предизвик? Да, значи ова беше прв пат да работам нешто за популярна музика, бидејќи пишувам за сериозна музика. И кога, како што ја спомена Ени Андреја, ме контактираше за овој проект, малку, како што рече и Андреја, и јас имав трема, бидејќи немав работено на популярна музика, но на крај испадна многу
убаво. Зошто? Заради тоа што за мене беше ова многу големо искуство, иако имав некои ограничувања во кои што не самиот оркестар како да звучи и кои беа насоките за сето тоа, но на крај мислам дека финалниот проект е перфектен и дека скоро на сите им се допадна, заради тоа што оваа популярна музика доби еден тотално друг сјај, еден оркестарски сјај, еден класичен сјај, така да се надевам дека на публиката и се допадна сите три песни. Бете, колку е мачно да се прави наново распишување ноти за веќе поставени композиции, а во овој дел пак и за оркестар? Еве да им доловиме на гледачите, бидејќи не им е познато тоа како момент. Јас, поради тоа што кога сум композитор на одредена работа, имам свој видување, можам да изменам натре работи, бидејќи во две од песните композитор е Александар Масевски. Не сакав да го сменам моментот на она што тој го има пишувано, туку напротив, само да додадам едно тотално друго видување и тотално различно звучење на доградба со самиот оркестар. И затоа реков дека можеби доколку поинаку би биле поставени работите, можеби би имала и поголема слобода за работа на сето тоа, но не сакав да променам од она што е самата композиторска замисла. Секако мислам дека ова многу убаво испадна, многу сладко и дека тотално друго видување, мислам дека сите во самиот проект се презадоволни и дека добивме еден поинаков звук и поубав успех. Јас морам да признам дека кога видов дека има оркестарски верзии, тука веќе готово, бев купен и продаден, и земен, и однесен, и се. Значи, готово. Нема, мислам, особено пак, дајде да не полам сега јавно, па и веќе дека работела на тоа. Кажи ми, Андреа, изведбата, кажа и самата дека носи многу предизвици, но како во твоето уво звучеа тие композиции прераспишани за оркестар? Прво ми беа чудни. Така? Ти беа своји или не? Па не, тоа што го кажа Бете, направени беа така што ја комплементираа песната, а не ваде од карактерот на песната, што е многу важно и многу тешко истовремено да се направи кога се распишува така. Така што јас бев крајно задоволна. Плюс, значи, имавме можност да снимаме со Феймс оркестарот. Не, Феймс оркестарот, значи, тоа е веќе... Да, мислам... Значи, многу сум срегна што можам да кажам дека сум имала таа привилегија да можам да снимам со нив. Многу профи. Значи, се нажив пак. Значи, не се, значи, вака седиме, слушаме како снимаат на лице место и... Ова е неверојатно. Професионализам на местото. Неверојатно, браво за сите на проектов и фала на сите на проектов што работеа со нас и што сакаа да работат со нас. Бидејќи мислам дека сите си поминавме убаво, хармонијата беше таму и ставевме изморени, но задоволни како го снимавме се тоа. Добро. Имаше еден дел кој што се однесува на оркестарската верзија на Вуди Гатри. И мене тоа многу ме заинтригира. Зошто? Зошто таа песна? Да. Сега. Бидејќи овие другите се твои. I don't know your name, I know. Значи, во ред, но Вуди Гатри малку така. Да, јас ја немав слушната песнава предходно, но седевме со тим и со менеджерот и ми кажа, чека да ти пуштам јас тебе една американа песна. Јас вака се разбирам. Ајде, пусти ми не така, слушам јас тоа. Ама, првите 5 секунди кога слушнав од мелодијата како ја пее песната, знаев дека на оваа песна сакам да направам кавер, пошто ми пушти повеќе песни од истиот човек, од Джимми Лафейв. И нешто... Не знам, нешто се фатив со песнава и плюс омилена реченица, што уште ми стои од песната е The faith of the poor is a treasure no rich man can see. Тоа е најреалната реченица, вредност. За поводрасните, вербата на сиромашните е богатство кое што ниту еден богат човек не може да го види. Затоа што тоа е вистинската вредност. Тоа е. Да. И едноставно и мелодијата беше за нас предизвик затоа што американа е. Фолке. И ние ја направивме, јас се потрудив да направам стил како што ја знам да пеам, не можам да имитирам нешто, не сакам да имитирам. И дадовме свој импут каде што ја направиме малце по-соулфул. По-аренбиски, јас се зезам малку така, ама
многу ми е мило што направив, затоа што исто така јас многу бев изненадена како фидбек добивме. Mm-hmm. Многу позитивен, мислам, очекуваш дека ќе добиеш позитивен фидбек, но кога ќе се случи, ниде се верува дека се случило и многу сум срекна што им се допадна на луѓето. Да, на вистина, јас бев многу изненаден, морам да признаам дека тоа ми беше... Ајде, другото во ред, идеја, па се преаскувам. Ама ова ми беше навистина изненадување. Особено доаѓајќи од тебе си велам, добро, чекај, ајде да слушнам. И одлично изведено. Добро, одиме во режија со оваа песна да ја слушнат гледачите во оваа преработена верзија. Бете? Лете. Бидејќи Андреа ја прашав и минатиот пат кога гостуваше, да не ја прашувам повторно, но со тебе не сме имале можност да разговараме. Дали пандемијата ти влијаеше на креативноста? На почеток имав некој си момент во кој што имаше вакуум период пред да почнам да творам повторно, имав некој си страв што ќе се случува, ако претходната година бев 90 денови надвор од Джавава, одеднаш испадна дека треба да сум дома затворена во стан, ти ме познаваш, знаеш дека да. не сум цело време завртена по дома. Така да, некако на почеток ми требаше време да се прилагодам, а подоцна почнав да пишувам. Е, сега, што сакам да кажам поврзано со... проектот на Андреа, прв пат пишував во придружба на некого, тоа некој е мојот нов миленик, и бурно седеше и гледаше како работам и пишувам, така да целиот тој проект беше тотално нов за мене и беше многу интересен. Инаку сакам да спомнам за оваа песна која што беше кавара, не е авторска на Андреа. Сите коментари секаде каде што се појави на YouTube и сите што ги слушна и мои пријатели кои што го испратив само видеото по Србија и по Хрватска, значи искоментираа дека супер е направена песната и дека девојката многу убаво пее и посакуваат успех. Јавно те пофали. Дајде! Да. Добро. Голди тука е, Бете, или? Да, тука е, се буни зошто претходно додека пишував беше тука, а сега не е на телевизија, еве да го. Ете го и Голди. Ве поздравувам. Кажи ми, Бете, во делот на творењето, бидејќи рече дека и почна да пишуваш и почна да твориш, дали може би во творечкиот опус, во пристапот, во... Еве, бидејќи ти отвори нови врати пандемијата, може би... Никогаш немаше да распишуваш ноти за оркестар, бидејќи немаше да имаш можност да
да стигнеш да се договориш за тоа, а ова ти отвори врати. Дали и други некои чакри ти отвори? Точно. Освен што она што сакав повеќе да работам на оркестарска музика, мој композиции, започнав со популарнава музика, после ова следеш уште еден проект со популарна музика, патем почнав да работам некои си композиции кратки, кои што се поврзани за медија. Се надевам дека поради тоа што останав дома, седам дома, работам многу повеќе и се надевам дека ќе имаме поголем успех. Се радувам за тоа, Бете. Се враќаме назад кај Андреја. Две композиции до сега слушнавме, I Don't Know Your Name и Woody Guthrie, и I Know ми остана за крај. Јас си кажав дека ќе се посветам само на оркестарскиот аспект, но Talk To Me... Да, имаш нова песна, да те, чисто да те подсетам, иако не ми е таа во план сега да ја разговараме, туку ќе дојде друг ден, ќе мора да остави, бидејќи многу, многу ми твориш, не можам да те пофатам со термини. Вака папоца бајле. Да, да, извини вака повторно што те скорна по украински. Нема проблем, со задоволство дојде. А Talk To Me? Да, чисто да кажеме нешто, нема да ја слушнат, ќе ја слушнат друг пат. Па Talk To Me искрено ја направивме со Маса така што влево во студио он веќе имаше направено synthwave, значи инструменталка, и требаше текст да пишуваме, го напишавме во истиот ден. Јас му кажав, не можам више со срце бол, не можам више со емоции, не можам више од ситуацијава преку глава ми е се, дај да напишеме некоја интересна, лајт песна, на која што луѓето ќе можат да играат, да се зезат. И буквално му реков, ајде да напишеме песна за флерт. Нема љубов, само почетоците, најинтересниот дел. И така испадна, песна. Многу сум задоволна како испадна. Нешто поразлично од било што што имаме направено до сега. И чудно беше и ова на почеток. Ама многу ми се допадна кога ја направивме. Многу ми се допадна. И се надевам дека и на луѓето што ја слушнат и што ја видат спотот, дека ќе им се допадна така заедно. Што е следно што ти паѓа на ум вака за идеја за работа, или веќе имаш планови? Имаме, ние веќе снимавме веќе уште една песна. Ела, јас не можам да ја попатам. Ние сакаме да сме пред времето така малку, за да не се брзаме, за да твориме. Обично тоа е наша работа, ние вас да ве следиме, не вие нас да ве следите со времето. Ние имаме друга стратегија сега. Добро, ќе кажуваме што е или ќе оставиме за следно гостување? Ќе оставиме сега, ако ги кажам вака тајните наши, ќе ни гукраме некој. Добро, прифатено, не се бунам за тоа. А Бете, што е кај тебе следно, имаш ли некои планови, некои идеи? Знам дека тоа е малку терсене, во, барем во твојата бранша. Затоа едното е популарна, другото е класична музика, но добро. Па јас се надевам дека ќе престане пандемијава, дека ќе примеме вакцини, дека ќе бидеме супер и дека конечно оркестрите ќе почнат да функционираат како што треба. И се надевам дека новата композиција која што ми е оркестарска свита, која што напишав оваа година веќе така да 2020-2021, дека ќе добие премиера оваа година. И се надевам дека сите ќе уживаме во таа, бидејќи јас сум си страшно горда на таа композиција. Некако посветив многу повеќе време, некако тотално различен карактер од претходно композициите што ги пишував за оркестар, се надевам дека ќе се допадне и на публиката. А би сакала да биде во пандемски услови заради тоа што би сакала да е полна салата, така да се надевам на брзо завршување на пандемијава, на вакцинација и на... И на полни сали. На полни сали, да. И јас се надевам искрено, многу ми е тажно кога ќе влезам во сала со 30% исполнетост. А и ми се води некој настан, немам водено повеќе од година дена ништо. Благодарам, Бете, многу. Благодарам. Тука ќе се поздравиме со тебе и ти посакувам успех и убав ден. Благодарам, поздрав. Поздрав. Андреја, ти благодарам и тебе за гостувањето. Фала многу на поканата, секогаш ми интересно кога доаѓам тука. Да. Како што би рекла, Бете, сериозна емисија, сериозна, ама има... Да, има, те видов со реакцијата, да. Но има едно делче кое што вака секогаш сакам да... Не да не биде сериозно, туку да биде сериозно за сосема други теми кои никако да дојдат наред заради се што ни се случува во државата. Да. Да. Добро, благодарам многу, Андреја. Фала ти на тебе. За крај, I Know,
А да ја слушнеме во продолжение, но тоа не е крајот на емисијата. Ние имаме повторно следно гостин во третиот дел на Студио 10, со кој што ќе разговараме за актуелната политичка состојба во земјава, но и особено анализа на случувањата во Бугарија, а може би и други теми. Останете со нас, бидејќи следува гостувањето на магистер по меѓународно право Владо Бошњаковски. Dark, I can see you clear enough. Trying to keep you far from my mind, but I find it very tough. Give me your inequalities, and my best is what you'll find. Well, there's no guarantee, this might be our time. Desire.